Во програмата за рамномерен регионален развој за 2015 година за развој на планинските региони, подготвена од Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој, Советот за развој на Источниот планински регион во соработка со општината Кочани аплицира со проект кој се однесува на спортско-рекреативниот центар Пониква. Имено на усвоената приоритетна листа на Советот на Источниот планински регион се наоѓа и проектот Заштита на животната средина за одржлив развој на туризмот во спортско-рекреативниот и туристички центар Пониква на Осоковските планини. Со овој проект се предвидува изработка на техничка документација за изградба на канализациона, фекална и атмосферска мрежа на Пониква. За оваа намена, општината Кочани веќе подготви соодветна проектна документација. Во овој проект, кој е од особено значење за развој на туризмот на Пониква преку целата година, општината Кочани учествува со сопствени средства во износ од 128.000 денари од вкупната вредност на проектот. Се очекува за реализацијата на овој проект Источниот планински регион и општината Кочани да добијат средства од програмата за рамномерен регионален развој за 2015 година за проекти за развој на планинските региони во државата.